Добро, ги поминавме темелите. Но светот на пребарувањето се менува со невероатна брзина. Па ајде сега да погледнеме што е тоа што е поинаку во 2026 и зошто веќе не е доволно да се размислува само за веб страници. Има еден цитат кој совршено ја опишува оваа промена. Google повеќе не наградува изолирани страници, тој наградува ентитети. Ова е клучната поента. Играта се менува од рангирање на поединечни страници кон нешто многу поголемо. Па што е тоа ентитет? Наједноставно кажано, ентитет е целокупната слика за вашиот бренд онлајн. Тоа е одговорот на прашањата кој сте, каде работите, по што сте познати и колку често другите ве спомнуваат. Google повеќе не ги гледа вашата веб страница, вашиот Google бизнис профил и вашите социјални мрежи како одделни парчиња, туку како еден цел поврзан бренд. Токму тоа е вашиот ентитет.